Почитувани представници на медиумите, почитувани граѓани, ова што вечерва ќе го говорам, го кажувам со ладна глава и со повик за смиреност во овие тешки времења. Вечерва се случи тежок инцидент, кој по сите параметри е класична полициска монтажа, чија цел беше или убиство на некој недолжен граѓанин, мајка со дете, пензионер, млад човек или моје убиство. И ова требаше да личи на меѓуетнички конфликт. А всушност не е ништо повеќе од борба за власт, фотели и функции на партиите кои се дел од владата. Ова нема врска со меѓуетничка нетрпеливост. Туку единствено, повторувам, борба за гола власт. Меѓу другото, подолго време добивам неформални информации кои говорат за моја елиминација која нарачува власт. Не придавав значење. Вечерва видовме, најмалку, две лица со огнено оружје кои беа подготвени тоа да го направат. Полицијата ја немаше на потребното место. И мистериозно се појави помала група од десетина луѓе кои беа наоружени со огнено оружје. Тие дури направија и повеќе истрели, кои се само за чиста среќа не завршија во илјадниот народ, кој излезе мирно да протестира против оваа власт. Сакам да потсетам дека ваквото сценарио, ќе повторам, ваквото сценарио го најави власта. Министерот за надворешни работи Бујар Османи најави, ќе потсетам, најави дека ќе има меѓуетнички тензии. Ако не поминал предлогот кој опфаќа асимилација и бугаризација на Македонија. Ковачевски и Спасовски во континуитет градат милитантен контекст на создавање тензии и поделби. Најава за молотови коктели, жртви и слично. И тоа откако не им успеа, а тоа беше сценариото за уфрлање на полициски инфилтрати кои ќе предизвикаат инциденти, а за кои подоцна ќе биде обвинет мирниот и достоинствен народ, вечерва го достигна врвот во својата монструозност, каде требаше да се загуби човечки живот, еден или повеќе, за да тие останат на власт и што е пострашно да продолжат да крадат. Овој пиштол, погледнете го уво, кој го гледате на фотографијата, и видете го народот кој не му се плаши, е свртен кон народот. Тоа е пораката од власта. Оваа слика, јас ви ветувам, дека нема да заборавам. Тој беше насочен за губење на нечи невин човечки живот. Нова слика, тоа е новие слики, кои ги гледаме, не е најважна етничката припадност. Туку гледаме криминалци, хушкачи на власта, кои заедно со власта одат против народот. И немојте да се убедувате, да кажувате дека луѓето се припадници на една или друга политичка опција. Тие имаат една страна, а тоа е страната на криминалот. И тоа, дека имаат тесни врски со власта за која одработуваат. Ке ми дозволите една директна порака до албанците. Оваа борба е заедничка, наша, за нашата заедничка иднина, каква што била низ вековите.
и каква што ќе биде во заедничката иднина која ќе ја градиме заедно во достоинство на Македонија. Бидејќи нема да има колективна среќа ако македонскиот народ биде понижен. Порака до македонците. Да останеме мирни и достоинствени и грчевито храбро да се бориме за нашата иднина. Знам колку е тешко и какви времења носиме со себе и против што се бориме. Сакам да ви уверам. И покрај тоа што има и хушкачи помеѓу македонците. Луѓе кои што лиферуваат на дневна основа, лажни вести, сакајки да ги манипулираат македонците. Нема да отстапам, ниту да се повлечам. Ке одиме до крај. Уште побројни, помасовни, продолжуваме утре. Продолжуваме утре во 19 часот пред владата. А јас, заедно со вас, ќе го предводиме повторно победничкиот марш кон Слободна Македонија. Нема чекор назад, затоа што ќе одиме напред со народот на Македонија. Силно, мирно и со гордо крената глава. Ви благодарам. Ако имате прашања, повелете ви стојам на располагање. Стојан Мисковски на Фейсбук пишавте ова е човекот кој требаше за ме како нотиран факт. Од кај ви е мотивот за ова? И дали со ова сте свесни дека може да испровоцирате повеќе од овие луѓе кои испровоцирате? Предпоставувам бевте во просторијава додека држев пресконференцијата, ги слушнавте пораките. Ова се пораки на обединување, зедништво и на смиреност. И предпоставувам слушнавте дека изминатиот период, подолго време, добивам информации за тоа што треба да се случи или ќе се случи. И немам проблем со тоа. Еден е Христијан. И да е тука, и да не е тука, и да неке дојде некој друг. Но народот нема да се повлече. Одиме до крај. Утре е побројни и помасовни. Реков да не ја политизираме работата. Најмалку што ни е потребно, ние денеска да ја политизираме работата. Денеска јас не зборувам со политички речник, туку со човечки. Денеска упатив порака на оваа пресконференција за обединување, да бидеме над политиката и да бидеме над оние политичари кои што повикуваа за меѓуетнички тензии во Македонија, под диктат, доколку тоа што тие го замислиле не помине. Дали е член или не, тоа не ме интересира. Секој кој што се огрешил и сторил криминал, треба да одговара и ќе повикам на низа мој изјави, каде што велам дека и родена сестра да ми е, ако сторила криминал, ќе одговара. И тука немојте да имате дилема. Ниту сега, ниту никогаш. Овој човек стори криминал. Впери пиштол кон народ. И треба да одговара. Мислам дека веќе го одговорив. Кажавте дека повеќе пати сте добивале сакани, како што можам да разберам, неформални информации. Дали некои од тие информации ги пријавите во новинар? Какви точни информации добивате, ако може да ги споделите? Каква содржина? Се што сум добивал како закани изминатиот период, до пред една година сум ги пријавил таму каде што требало да ги пријавам.
дури и пратеници кои што се делот комисијата за надзор за на службите беа во инспекција да видиме дали ќе постапуваат тие би рекол безбедносни структури во таа насока. За жал до ден денска никој не постапува, крена фраце последните месеци и не пријавам затоа што немам повратно од тоа што го пријавував. Во низа наврати на пресконференција кажав дека сум единствен кој што може би председател на политичка партија најголема, кој што нема обезбедување од МВР, кому што обезбедувањето му е укинато и немам намера да барам повеќе, нити па ако добијам или ми биде понудено, ќе го прифатам. Затоа реков, не е битен еден човек. И да го нема, ќе дојде друг. Ние мора да обстоиме до крај на ова за кое што мислиме дека е исправно. А исправно е за тоа што се собираат 10.000 луѓе секој ден, веќе 5 дена поред, кои што протестираат против асимилација на македонскиот народ, односно бугаризација на македонскиот народ. Нормално е дека секој родител дека ќе се плаши и сопруг за своето семејство или ќе биде загрижен. Јас не се плашам, но сум загрижен. Страф имам од еден, а тоа е од Господ. Такви нема на земја. Повелете ако има други прашања. Ви благодарам. Имајте убава вечер.